фестивал кој што со сигурност може да кажам кумановци па и останатите жители на североистокот со нетрпение го очекуваат. Фестивалот на хуморот, на смејата, меѓународниот денови на комедија фестивал кој што го организира Центарот за култура, а до каде се подготовките, изработена ли е програмата и кои се ќе настапи, најдобро ќе слушнеме од организаторот, директорот на Центарот за култура Трајко Прокопиев овде во Куманово, Сашо Тодоровски. Добро утро, благодарам што одвоивте време за утринската програма на македонската телевизија. Кумановци со нетрпение всушност очекуваат да слушнат до каде се подготовките за фестивалот, изработена ли е програмата. Така, добро утро на вас и на вашите гледачи. Да, ние започнавме со изработување на програмата веднаш кога заврши минатиот фестивал. Така да ова е 28 издание на фестивалот Денови на комедија во Куманово, како што кажавте, најпосетен театарски фестивал во Република Македонија. Програмата е изготвена и се надеваме дека ќе имаме и оваа година успешни денови на комедија во Куманово. Оваа година ќе настапат 11 театарски представи, имаме театарски представи од Србија, од Бугарија и нашите македонски театри. Од кога е предвидено да започне самиот фестивал? Самиот фестивал треба да започне на 24 септември во среда и да трае до 10 октомври со затварањето. Отварањето на фестивалот ќе биде, како што кажав, на 24 септември во среда, ќе го отвори театарот Велес со представата Господја министерка, потоа следуваат театрите од Битола, МНТ, театар комедија, како што реков, театрите од Србија, Крагуевац, Прешево и Пирот, сатиричен театар од Софија и на крајот фестивалот ќе го затвори традиционално Кумановскиот театар со новата представа која што ја подготвуваме. Станува збор за представата Разбуди се Тина. Веќе поразговарав со дел од актирите, тие навистина се возбудени и активно течат подготовките, режијата е на Драгана Таневска. Така. Да, првата проба беше при крајот на мај, Разбуди се Тина, во режија на Драгана Таневска, како што рековте, тоа е една млада театарска екипа, младите актери од театар Куманово. Имаше одлична атмосфера на почетокот на кога започна пробите и сигурен сум дека на премиерата, тоа е 9 октомври, сигурен сум дека кумановци како и секоја година ќе бидат задоволни со театарската представа која ќе ја предложи Кумановскиот театар. Веќе информиравте лауреат на овогодишното издание на фестивалот е актерката Весна Петрушевска. Така, Советот на фестивалот одлучи оваа година лауреат на фестивалот и наградата Васил Илјовски да ја добие актерката Весна Петрушевска. Наградата ќе биде доделена на 24 септември, го договоривме тоа со неа. Неколку дена пред тоа ќе имаме заедничка пресконференција со неа на која таа ќе се заблагодари публиката и ќе каже за низиното минато и за тоа за работата во театар Куманово и во Куманово и се останато. Веројатно за самото отворање се предвидени и бројни други изненадувања. Така, оваа година планираме едно мало изненадување за фестивалските денови да приредиме на Кумановци, меѓутоа тоа нека остане една мала тајна и сигурен сум дека на денот на отварањето и на денот на затварањето ќе имаме интересно и отварање и затварање на фестивалот. За овој фестивал секогаш се бара билет повеќе, редици очекуваме и овој пат пред билетарницата на Центарот за култура. Со колку места ќе располагаме и ќе остане ли цената на билетот иста? Така, како и секоја година, интересот за овој фестивал е огромен, што навистина не радува и затоа и го правиме овој фестивал и затоа и создаден овој фестивал пред 28 години и навистина е среќно кога ќе видите дека се бара билет повеќе и дека градот тие 15 на дена живее за овој фестивал. Цената на билетот ќе остане иста оваа година, 200 денари. Имаме поддршка и од Министерство за култура и од Општина Куманово и сигурен сум дека ќе успееме успешно да го реализираме овој фестивал, тие 15 на дена колку ќе трае самиот фестивал. Напоменавме дека нашиот театар Куманово ја подготвува активно представата, меѓутоа паралелно продолжуваат и со настапи низ останатите градови во државата, каде се ќе се настапува август. Така, театар Куманово активно настапува, иако нашата зграда е во реконструкција и се надеваме дека тоа ќе заврши во следниот период. На 18 август имаме закажано гостување со театарската представа
театарската представа за деца Црвенкапа во Крива Паланка по повод нивното културно лето. На 20 август гостуваме во Гевгелија. Гевгелија е град на култура за 2025 година. Гостуваме со монодрамата Прво лице едина во која игра актерката Владанка Димковска. Во септември исто така имаме закажано гостување на фестивалот во Крива Паланка Јоаким Крчовски со представата Не можем, не сакам да платам. А исто така имаме едно гостување во септември во Свети Николе, тоа е од годишната програма на Свети Николе, од нашата годишна програма, исто така гостување на представата Не можем, не сакам да платам. Ја напоменавте реконструкцијата на театар Куманово, до каде, што може да очекуваме на тоа парашање? Така, обезбедени се финансиски средства за комплетно завршување на реконструкцијата на театар Куманово. Очекуваме да се распише јавната набавка во следниве неколку дена и во септември би требало да се започне со реконструкцијата и таа реконструкција да трае до крајот на завршувањето, се надеваме до крајот на 26 година, комплетно да биде завршен објектот на театар Куманово. Ви благодарам на одвоеното време и посакувам успешен фестивал. Ви благодарам на вас. Имавме можност да го слушнеме Сашо Тодоровски, директор на Центарот за култура и театар Куманово. Подготовките, како што веќе слушнавме, се при крај. Утврдени се театрите, самите представи кои што оваа година ќе имаат можност да ги проследат сите љубители на комедијата. Бранко, ја користиме можноста и тебе јавно да те поканиме и да се увериш на вистина дека интересот за овој фестивал е многу голем.